Стигна вода во овчеполијата и по неколку години нивите за прв пат ќе бидат наведени на време. Сакам да информирам дека од системот Брегалница, процентуално, Обштина Свети Николе и Обштина Лозово, процентот на покриеност со вода се следниот податоци. Црнилиште на воднето 90% од површините, Аджиматово 90%, Десилинци 100%, Сарамзалино 90% е покриено. Лозово е при крај, во моментов се наоѓаме во Милино, каде што гледаме дека во каналот има вода. Сепак, најважно е следново. За разлика од предходните години, водата стигнувала на крајот од сезоната, кога воопшто не е потребна се наводнува. Сега имаме вода кога навистина е потребна, поготово за лозовите насади да бидат снабдени со вода, односно да бидат наводнати, за да можат да наполнат рот. Клучен проблем, до сега биле неисчистените канали. Гледат и од кадрите дека каналите не се исчистени, не се санирани. Ми тоа со она што го имаме како ресурси во овие први денови од преземањето на власта, правиме се што е во наша можност да земјоделците добијат во овој период, може би, кога е најпотребно да имаат вода за наводнување. Проблем со наводнувањето се уште имаат целата Мустафино, Врсаково, Горни и Долни Балван, но тие вода ќе добијат во наредните денови.